Име на предметот: паласка, фишеклија, месингана кутија. Период и датација: 19 и 20 век. Предметот е изложен во музејската збирка и изложен е во првото одделение во постојаната музејска поставка во Музејот на македонската борба за самостојност, Скопје. Материјал и техника: месинг, рачна изработка, техника на гравирање и исчукување. Димензии: 9 на 8 сантиметри. Кратка приказна. Паласката е метална кутија, рачно изработена од месинг. Таа е во правоаголна форма, а во средината има испакнат кружен дел во форма на јадро со заоблена кружна декорација. Од него излегуваат четири подебели линии кои наликуваат на стебла од дрво и дијагонално се протегаат до аглите на правоаголната кутија. Тие се украсени со декорација во форма на спирала, а страните на секоја линија се украсени со флорални елементи во форма на листови. Помеѓу стеблата има украси кои наликуваат на силуета од човек со доближани нозе и раширени раце. Краевите на кутијата се полузаоблени, украсени со рамка од прави линии. Во горниот дел од паласката има тенко метално капаче, а во средината е поставен метален механизам за затворање на кутијата. На долниот дел има додатни делови на кои имало висулци, но недостасуваат. Декоративните елементи биле изработувани во техника на исчукување. Во зависност од нарачателот или сопственикот на паласката, може да се сретнат и други мотиви: зооморфни, на птици или мотиви од христијанската иконографија. Паласката е дел од воената опрема која служела за чување на ситни воени предмети, амајлии, а во некои случаи и пари.